V prostorite na Čiftamam v Skopju od prvih mesecov beše otvorena izložbata na tema Turska sovremena fotografija 10 avtori, 10 motivi. Isto tako je traje se do 8. dekembrja, zato kakvi se dela se izloženi ili koji se avtorite i što se tije nudat, kje ni raskažat v prodolženje. Vidnaš do Goce, gospodin od Fuad Korkmaz, inako direktor na Turski od kulturen centar Yunus Emre od Skopje. Vidnaš do njega gospodin od dr. Tuna Akčaj, inako poznat turski fotograf, arheolog i među drugoto kurator na izložbata. I vidnaš do mene gospodjeta Melahata Lijevska, koja što će bide vloga na prevedovač. Dobro ni dojdovte vo utrinska na Telma. Dobro najdavno. Može da spomeneme, spomenav izložbata je otvorena od 1. dekembri. Što se nudi? Koji se tije 10 avtori, čiji što dela se izloženi? Ben yayınımızın başlangıcında izleyicilerimize sergi hakkında bilgiler verdim ve 8 Aralık tarihine kadar açık kalacağını bildirdim. Dilerseniz serginin özeti hakkında, bu sergiyi düzenleme fikri hakkında bilgi verir misiniz? Tabii ki. Öncelikle tüm Telma televizyonu izleyicilerine selamlar, sevgiler. Благодариме за поканата и сакам да испратам поздрав до сите ваши ценети гледачи на Телма телевизија. Üsküp Yunus Emre Enstitüsü olarak Makedonya Fotoğrafçılar Birliği ile Çağdaş Türk Fotoğrafçılığı 10 müellif 10 motif sergisini 1 Aralık tarihinde hayata geçirdik. Институтот Јунус Емре во заедничка соработка со Федерацијата на фотографиите на Република Македонија и на Република Турција организиравме заедничка изложба 10 автори, 10 мотиви современа фотографија од Република Турција и изложбата е отворена на 1. декември. Кюраторлијуну доктор Туна Акчај бејфентинин јаптиј и Туркиједен ајрија 9 тане фотографчимизин булундуу sergi kapsamında yaklaşık olarak 50 tane fotoğraf sergilendi. Kuratör na ova izložba je doktor Tuna Akçaj, koji što je neli vojedno i jedan od učesnicite na izložbata i postojati ušte 9 fotografiji so nivni dela. Tabi fotoğraflar genellikle Anadolu kültürünün zenginliğini, farklı mozaiklerini, farklı motiflerini içeriyor. Сите фотографии изложени на оваа изложба претезно ја отсликуваат богатата традиционална култура на Анадолија. Sadece bir tema yok. Çok farklı temalar bu fotoğraf sergisinde işleniyor. Не е само опфатена само една тема, има обработено повеќе теми. Yani Anadolu'nun kuzeyinden güneyine, batısından doğusuna kadar hemen hemen yaklaşık olarak çok farklı şehirlerin işlendiği çok zengin bir sergi Üsküp'te Makedonya'da. Znači, stanova zbor za tematski mnogo bogata izložba na fotografije vo koja što se opfatene različni temi pretežno od Anadolija, od istok do zapad, od sever do jug. Mevlana'nın sema gösterisinden yörüklere, doğudaki çobanlara kadar gerçekten çok fazla tema bu sergide. Rekovme deka izložbata je tematski, počnuvajki od ritualite na Mevlana, Sema Zeni, potoa imame i obični ovčari, neli, vo Anadolija, tako da na vistina gledačite imaat možnost da gledat prekrasni fotografije od Anadolskiot predel na Republika Turcije. Zato što si nalikuvate dvajceta, ovo je turski imidž so Brkovi Bradić, ili? Fiziksel olarak birbirinize çok benziyorsunuz. Bıyık Türklerin imajıdır. Ne diyorsunuz bu konuda? Evet, Türklerin hilal bıyıkları meşhurdur. Da, na vistina, brkovite na Turcija vo oblik na polumesečina se mnogo prepoznatljivi. Zašto Anadolija i pošto istata je toliko karakteristična? Zašto od tamo se vadeni site motivi na ova sovremena Çağdaş Türk fotoğrafı diyoruz fakat Anadolu motifleri diyoruz. Geleneksel konular, temalar işlendi. Neden Anadolu ve Çağdaş Türk fotoğraf sanatıyla neden geleneksel motifleri bu sergide sergilemeyi öngördünüz? Şimdi öncelikle biz fotoğraf sanatında yenilikçi bir yaklaşım içerisindeyiz. Moram da priznam, ние како современи фотографи на Република Турција го следиме трендот, современиот тренд на оваа уметност. Чадашин каршилы модерн јаклашимлар, сојут фотографлар, модел фотографлары дејлдир.
но все пак мора да признаеме современната фотографија не ги опфаќа значи само определените предмети, современите предмети, современите теми. Глобал дејл, биз глокал чалишиорус. Нашите теми не се глобални, туку се глокални. Бизим Türk fotoğrafında şöyle bir amacımız var. Biz Anadolu fotoğrafçıları olarak kendi değerlerimizi, kaybolmaya yüz tutmuş değerlerimizi ortaya çıkartmak istiyoruz. Главната цел на современите фотографи на Република Турција претежно кои потекнуваме од Анадолскиот крај, сакаме да ги презентираме, односно да ги споделиме со светската јавност нашите традиционални вредности, кои што повеќето од нив се изумрени или се веќе во фаза на изумирање. Sergide Anadolu'nun kuzeyi de var, güneyi de var, doğusu da var, batısı da var. На изложбата навистина има теми од цела Анадолија, од источниот до западниот, од северниот до јужниот дел на Анадолија. Türkiye çok büyük bir medeniyetin merkezi. Знаете, Турција е центар на една голема цивилизација, богата цивилизација. O yüzden biz bu medeniyeti anlatabilmemiz için özellikle şunu yapmaya çalıştık. Biz strateji geliştirdik. Ние развивме една стратегија токму поради тој факт за да ја презентираме таа богата цивилизација. Aynı zamanda biz burada Türk arkeolojisini de tanıtmak için geldik. Во една друга наша цел, посебно мојот престој во Скопје е да ја промовирам археологијата, дејноста на археологија во мојата земја. Şehir müzesinde yapmış olduğumuz sunum çerçevesinde Türk arkeolojisini, Türkiye'deki arkeolojik çalışmaları, aynı zamanda benim doktora tezim olan ölü kültü çalışmalarını çok güzel bir sunumda anlattık. Во музејот на град Скопје организиравме еден симпозиум на кој што јас зборував за археологијата, современите текови и развојот на археологијата во Турција, а воедно се осврнав на темата култот на смртноста, кој што е моја докторска дисертација. Гази университетсинде археолошки бөлүмүндө хожајим и орада бирчок кази чалышмамыз бар, Туркиједе özellikle çok kazı çalışmamız var. Biz bunu burada tecrübelerimizi, çalışmalarımızı burada anlattık. Јас сум академски професор, редовно вработен професор на Гази Универзитет. Знаете, во Република Турција има голем број на археолошки локалитети и секојдневно се извршуваат археолошки ископувања. И јас во мојата презентација, односно во симпозиумот, се обидов сето тоа богатство да го пренесам и да ги споделам со моите колеги од Република Македонија. И имаме добри археолошки ископувања. Македонија да да чок са еда археолошик казаларија пълмактадар. Biz sanatla bilimi bir araya getirip burada sunumlar gerçekleştirdik. Türkiye'de arkeoloji çok çok önemli bir yerde, sanat önemli bir yerde, fotoğraf, resim önemli bir yerde. Biz bunları Yunus Emre aracılığıyla aktarmaya çalışıyoruz. Bundan da çok büyük mutluluk duyuyoruz. Bizi de burada ağırladınız. Çok teşekkür ediyoruz. Уште еднаш дозволете во лично име и во име на моите колеги да изразам благодарност посебно на домакинот Институт Турски културен центар Јунус Емре, пошто тие не поканија да престојуваме во Скопје. Многу сме срекни и се обидовме со нашите колеги и со љубителите на фотографската уметност да ја презентираме современата турска фотографија, воедно и нели фотографијата, археологијата, уметноста се сплотени едни со други, се неразделливи и нашата цел беше токму тоа. Каков е интересот од страна на нашата публика во однос на овие изложби, во однос на овие фотографии и дали изложбата ќе биде патувачка, дали после Скопје ќе може да се види и во други градови или можеби во некоја друга држава? Evet, sergide katılımcıların yoğun olduğunu düşünür müsünüz? Nasıl bir ilgi gördüğünüzle serginiz ve bu sergi sadece Üsküp'te mi olacak veya Makedonya'nın diğer şehirlerinde de bu sergiyi açmayı düşünüyor musunuz? İsterseniz ben bir parçasını јанотлим, сиз икинџи парчесна. Јанотлим, бис чевилистес. Ако дозволите едниот дел од вашето прашање, јас да одговорам, а другиот дел е директорот на институтот. Евет, извинувам. Евет. Песет, песет. Јас те лесум дер. Сега, бен, özellikle илгиден чок мемнуном. Јас прво морам да признам дека навистина сме задоволни од интересот. Нереде гитсек, бизи танијолар. Каде и да одиме, веќе станавме препознатливи. Басин илгиси чок гузел. Воедно и јавните медии ми покажаа доста голем интерес. Сергиде, özellikle, чок кишиле кучаклашти. Танамадим
Çok kişiyle kucaklaştım. Значи доживеа в посебен момент прв пат ги познавам луѓето сите посакаа да се гушнеме и се гушнав. Тоа е многу посебно чувство за мене. Gözyaşları içerisinde sergimizi izleyenler oldu. Имаше и такви посетители, фанови на фотографската уметност кои што со солзи во очите ги следеа нашите фотографии. Konuşmalarımızdan çok etkilenenler oldu. Имаше и такви кои што беа фастинанти од она што го презентиравме во смисла на нашите презентации. Bence Balkanlarda Üsküp, Balkanlarda bir kültür kenti olmalı. Според моја лично убедување, Скопје навистина заслужува да биде град на културата. Çünkü çok kültürlü bir kent ve bunu çok çok iyi kullanmalı. Ова е град посебен поради фактот што е мултикултурна и треба да се зачува тоа богатство. Bizim planlarımız Üsküp'te çok. Така да за во иднина имаме многу планови во однос на нашата уметност што ќе ги реализираме во Скопје. Tabii enstitü olarak biz dünyanın 43 merkezinde hizmet gösteriyoruz. Instituto Yunus Emre со заеднички наслов работи активно околу 43 земји во светот. Özellikle bu sergiyi Balkanlarda yoğun olarak merkezlerimizin olduğu farklı ülkelerde, Arnavutluk'ta, Sırbistan'da, Bosna Hersek'te, Hırvatistan'da da oradaki farklı galerilerde de sergilemek büyük bir çalışma olacaktır. Ние имаме еден поголем, пообширен проект, сметаме дека особено во балканските земји каде што има институт Юнус Емре, во заедничка соработка со нашите институции, оваа изложба планираме да ја пренесеме и во Косово, и во Босна, во Црна Гора, во други балкански земји. Gerçekten çok zengin bir kültürü barındırıyor bu sergi ve buradaki farklı ülkelerde de sergilenmesi bizim misyonumuz için çok önemli bir muhteva teşkil ediyor. Сметаме дека содржината на изложбата е значи заслужува да биде презентирана и во други балкански земји токму поради фактот на презентирање на таа богата културна цивилизација и тоа ќе биде една од нашите главни мисии нели на нашиот центар. Програмдан biraz önce konuştuk. Şimdi tabii 4 ayrı fotoğraf sanatçımız Üsküp'te, Makedonya'da. Biz Kalkandelen'i, Ohri'yi, Manastır'ı gezdik. Çok farklı fotoğraflar çektiler. Onların da önümüzdeki sene belki burada sergilenmesi veya Makedonya'nın Ankara Büyükelçiliği içerisinde sergilenmesi gibi bir proje de ortaya çıktı. Da, веќе 5 дена се тука познатите турски современи фотографии, го посетија Охрид, Матка, Тетово, направија прекрасни слики. Пред емисијата зборевме со вашиот предпоставен дали тие слики ќе бидат изложени и господинот Тунакчај рече дека навистина со нетрпение сака тие фотографии да ги сподели со јавноста со организирање на една изложба дали ќе биде во Скопје, но нивната замисла е таа изложба заедничка да го отворат во амбасадата на Република Македонија во Анкара. Дали ова Кападокија? Брз Кападокија, ма? Евет, Кападокија. Кога е најдобро време да се посети Кападокија? Мене ми е живот на желба. Беним хајатм да герчеклештерме ки сте ди мен бију хајалерим ден бири. Сизе гјоре не заман ен уйгундур Кападокија и зијарете дим. Кападокијанин кши да гюзел, јази да гюзел, Сонбахара да чок гюзел. Навистина сите годишни времења во Кападокија се прекрасни. И летото, и зимата, и пролетта е фастинатна. Сабах 5-те балон на калкиосинус. Утрото се будите и во 5 часот имате прилика со балоните да го надлетате. Кападокијанин гюзелликлерни гезиосинус. Тоа патување трае околу 2 часа и имате прилика нели да доживеете незаборавни моменти. Гелдиниз да хабериз ос. Само информирајте не, јас ќе ве придружам. По современа фотографија се подразбира пренесување на моменталната состојба на одредена локација или пак историските периоди пренесувани во пренесени во денешно време на живење. Еве, бен наџзане билгилериме горе, чадаш фотограф мевџут сумут неснелерин јанситилмаса веа тарихи бир дönеми јанситан неснелерин мевџут друмуни јакаламак. Сизе горе бу добро му дур, бу алга. Јан чадаш фотограф дединиз заман Benim aklıma dijital fotoğrafçılık geliyor. Јас кога ќе ме постават прашање што се подразбира под фактот современа фотографија, мене прво што ми текнува е тоа е дигитална фотографија. Örneğin manipülasyon bir çağdaş fotoğrafın getirdiği bir
kategoridir. I znajte deka manipuliranje, to su digitalna fotografija je poznata kategorija vo sovremenata fotografija. Örneğin güzel nesneleri birleştirmek de artık fotoğrafın bir parçası olmuştur. И например, фактот да ги споите повеќето прекрасни предмети е една обична работа на современата фотографија. Чадашла кимникли фотографи бирлештирмек истиот. Но нашата главна цел е да го споиме, односно да го синтетизираме современата фотографија со фотографија под наводници што представува лична карта на една култура. Biz özellikle buradaki dostlarımıza da Makedon, Arnavutluk, Türk dostlarımıza da şunu söyledik. Yerel değerlerinizi fotoğraflayın. Ja, ние на сите наши колеги од Македонија, македонци, албанци или турци кои што навистина се занимаваат со современа фотографија, потенциравме потребата токму тоа, значи сликајте ги вашите национални културни вредности. Şimdi gözün bir gördüğü güzellik vardır. Знаете, окото секогаш ја перцепира убавата страна на предметите. Onu çekmek kolaydır. Тоа е многу лесно, значи штом ќе забележиш нешто убаво, ќе го снимиш, ќе го фотографираш. Gönüle hitap etmek istiyorsanız eğer. Но ако сакате вашата фотографија да допре до душата, до чувствата на реципиентот. Değerlerinizi çekmeniz lazım. Тогаш несомнено е дека треба да ги фотографирате вашите национални вредности. O fotoğrafta babaannenizi, anneannenizi, dedenizi, çocukluğunuzu görmeniz lazım. Затоа што ако ја погледнете таа фотографија треба да ве асоцира на вашата баба, на вашиот дедо, на вашето детство. Bizim fotoğraflarımız bunu hedefliyor. Нашата главна цел, односно нашите фотографии го таргираат токму тоа чувство. Јуриклер. Јуруците на пример. Bu Makedonya'nın köyleri. Автентичните села на Македонија. Orada gittiğiniz zaman, onları fotoğrafladığınız zaman, onların güzelliklerini ortaya koyduğunuz zaman, işte fotoğraf budur. Çağdaş fotoğrafçılık da böyle olmalıdır. Ја сметам дека и современата фотографија треба да даде голема важност на овие вредности. Кога ќе посетите едно автентично село и ќе ги сликате сите тие традиционални и богати културни вредности, тогаш тоа е друго чувство. Санатта глобализацион чок тејликели. Јас сметам дека глобализацијата во уметноста е многу опасна работа. Да, убаво кажано и ви благодарам за хеттинес. За ова убаво и детално објаснување и за самата изложба, но и воопшто за тоа што представува една современа фотографија која би требало на сите нас да или да не подсети на одредени времења или пак да ни даде еден мотив за тоа кон која патека би требало да продолжиме со патот. Evet, gerçekten ayrıntılı izahınız için ve bizlere sergilemiş olduğunuz bu güzel temalı fotoğraf serginiz için ben şahsı adıma çok teşekkür ediyorum. Bizleri bizzat çok bilgilendirdiniz bu faydalı bilgilerle ve belki de özellikle Makedonya'da genç fotoğraf sanatçılarında hangi yolu izlemeleri konusunda gerçekten sağlam bir zemin ve teşvik oluşturdunuz diye düşünüyorum. Bizi kırmadınız, yayınımıza katıldığınız için de ayrıca teşekkürlerimizi arz ederim. Biz buradan bu televizyon programından herkese çok teşekkür ediyoruz. Dozvolite i ja ušte jednaš da izrazam blagodarnost do cenetite prezenteri na programata i na site drugi vrabotini. Bizi Türkiye'de hissettirdiniz. Na vistina se čustvav kako da sam vo Turcija. Hiç yabancılık çekmedik. Vopšto ne se počustvam kako stranec. Buradan ayrılırken bu akşam ayrılıyoruz. Gönlümüzü burada bırakıyoruz. Вечерва ние се враќаме во Македонија, ама нашите чувства и душата ќе остане заедно со вас. Вие сте во Македонија. Ама си зате Македонија да се настивар. Македонија е бизис. Ние сме Македонија, да. Ви благодарам многу, се гледаме во Кападокија. Чок тешекюр едиорум, сөзунизу унутмиќам Кападокија да горишмек дилеклеримле. Сөз бизде önemlidir. Кај нас давањето на честен збор е многу важна работа. Се сложувам. Значи одиме на чај. Шумди чај гидели. Хајде бака. Изложбата е отворена си до 8 декември, така што ако ве заинтересиравме со денешниот разговор, појдете во Чифтамам за да ја посетите. Продолжуваме со останатите содржини.